Очитувани гледачи, добро вечер. Добро дојдовте во новата година, 2021. 1. јануар, поубав повод, поубав гостин и веројатно поубава емисија и поубав почеток на годината. Не може да имаме, затоа што ја видовте најавата која одеше предходните денови. Ни помалце, ни друг, него единствениот Александар Васовски. Тетовче, добро вечер. Благодарам на можноста. Заете да ти имаме први во емисија како нов тренер на Академија Панда. Добро вечер и сакам најпрво на вашите гледачи да честитам новогодишните и божикните празници. Многу здравје да посакам на сите и оваа година да донесе само радости. Да, да се надеваме дека ќе донесе само радости и дека оваа 2020 да заврши што побрзо, нели? Да се заборави во мислите на луѓето. Баш така, многу тешка година од сите аспекти. Од сите аспекти. Добро. А тежината не е некаков голем проблем за тебе, никако играч, а можам да кажам никако тренер, затоа што прав кормилар беше на Вардарци и издржа, ја мислам што ниеден македонски тренер на ниедна екипа нема да издржи, тоа е за мене. А факт треба да се случи нешто полошо со некој клуб, да докаже дека може да го издржи тоа ти што го издржи или да кажам создаде и направи во Вардар. Приказната заврши. А како што најави до декември, нели, доколку нели некои работи не се средат во Вардар, дека мора да се бара алтернатива, не е тоа толку повеќе за тебе колку што нели се ги стави во преден план играчите. Па токму така, знаете, еве да се навратам август, колку има помина 4-5 месеци сигурно. Да. Прашање беше дали уопште Вардар ќе стартува сезоната. Да. Бидејќи, знаете како, околности, спонзорот откажан, нема најава за ништо ново. Малку сакам само една работа да разјаснам. Гледам дека дали навијачите, дали ги упатуваат главни кривци директорот Самуил Симев и Мирко Спасовски. Чисто да кажам дека они беа главни иницијатори да се стартува сезоната, за да можеме полека да се екипираме, да создадеме екипа, пошто 70% од фудбалерите си отидоа. Така да јас се нафатив, како што кажа, може би и на своја штета. Меѓутоа, Вардар доволно направил за мене и во мојата играчка кариера и сега како тренер, за да едноставно соберам сили и енергија и да го покренам едноставно сето тоа. Така да излезе добро. Јас уште тога кажав дека до декември, доколку не се среди, нема веќе сила на вистина се борам, бидејќи знаете како ако влегуваш. Јас во оваа приказна влегов со 100% со емоција, со енергија, со сила и последните веќе, да кажам, месец дена осеќав како полека да губам, ајде да кажам, грубо здраве, да не си издам и тоа, тежината да. И така, едноставно сакав да се повлечам. Така. Меѓутоа се повлекувам, извини што те прекинувам со крената глава, затоа што ете, го оставивме Вардар на одличното пето место, со еден куп промовирани млади, добри фудбалери. Така да, заслуга за тоа има цел стручен штаб мој, почнувајќи од тренерот на голманите Саша Илич, преко Никола Илигоров, Злате Таневски, Раденко Бојович, Тони Богдановски, кондицијскиот тренер, така да сите заедно го понесовме овој товар што се вика ФК Вардар. Да, меѓутоа, секогаш наоѓавте некаква солуција, што и да се случуваше, играчки, и кога ќе ги видиме заменувањата, титулата, актуелни шампиони, нели се уште е Вардар, а не била случајна. Многу ќе кажат, знаете, абе случајна без екипа, без ова, меѓутоа Вардар секако си отидоа нели заменувањата, мислам тука на Брдаровски и на Најдовски, ете така. Значи титулата не била случајна, него било можда не сте ја планирале, меѓутоа се виде дека Вардар е многу силен тим. Да, значи Вардар е силен тим, мене ми е многу криво што прошлата година таа екипа шампионска не се проба во Европа. Затоа што јас мислам дека имавме потенцијал да пробаме нешто, да направиме нешто повеќе во Европа, и мене ми е тука многу жал, меѓутоа тоа беше сплет на околностите, не добивме лиценца. Изгубивме скоро цел тим. Секоја чест на фудбалерите што останаа. Зборам за Дарко Мицевски, значи вистински капитен, Мате Цветановски, Јовче Попзлатанов, голманот Филип Илич. И врз база на нив ги надоградивме останатите фудбалери, се извинувам некој ако пропуштам да не ми замери. Да, ќе разговарам и за играчите. Да, така да они беа исто една моја, една, како да кажам, една база
врз која јас прифатив да се вратам и да помогнам на Вардар, бидејќи тие дечки заедно бевме и прошлата година, не сакав едноставно да ги оставам на цедило, туку заедно решивме со нив и со управата, ајде да пробаме, надевајќи се дека во периодот што следи, дека нешто ќе биде. Меѓутоа, еве за жал, се жал. Уште нема ништо. Да, добро, да се надеваме подобри денови, како што кажа комити, еден ден те чекаме пак назад, нели? Се надевам дека ќе се случи тоа, сите се надеваат, меѓутоа нема многу фудбалери кои вратиле на клуб, кои вратиле на општеството или кои вратиле на фудбалот во земјава, тоа си ти и Горан Пандев, други луѓе. Не сум видел со некаков ентузијазам, со некакво нештедење себе си, дали е тоа финанси, емотивно или ова гинење што го направи ти, до последен момент остана со Вардар, за сега немам видено некој поранешен фудбалер да го направи истото. Чи ние можеме да кажуваме приказни за мали деца, меѓутоа делата, нели, сите си молчат која ќе направи некој некакво дело. Да. Едно е да си фудбалер, па ќе завршиш кариерата и нели има еден милион случаи кај што се одалечиле, меѓутоа сакаат да бидат повторно во фудбалот, а не ќе ништо да вратат. Барем јас така и гледам работите и секоја ти чест и на тебе и на Горан Пандев. Одиме понатаму. Академија Пандев, што очекуваш? Добро, апсолутно. Нов предизвик. Нов предизвик, каде што има одлични услови за работа. Бев го посетив тренинг комплексот, иако веќе имавме пријателски надпир одиграно таму. Така да, нов предизвик за мене. Визијата на Академија како клуб и на собственикот Горан Пандев е, имаме огромни допирни точки заедно, да пробаме да создаваме млади фудбалери, да пробаме секоја година клубот да постепено да расте и да по неговите најави да биде таму каде што припаѓа, тоа при самиот врв на македонскиот фудбал, така да го прифатив предизвикот, едноставно со Горан Пандев сум и добар пријател уште од времето на репрезентацијата и колега. Така да едноставно представува чест и задоволство што ќе има можност да помогнам во развитокот на клубот. Одлично. Несомнено е, видовме дека даде шанса на млади. Видовме дека не се плашиш да ги пробаш, да им влееш само доверба, дури и кога ќе погрешат некои тие млади играчи. Очекуваш ли стиот систем да пробаш со млади играчи? Што се целите на клубот за оваа година, бидејќи нели договорот е колку, 18 месеци? 18, да. Потоа веројатно ќе се водиме по резултати или како оди тоа увек. Знаеш, тренерски, веќе си искусен тренер. Да, меѓутоа сега може би имаме мал проблем во академија. Добра. Тоа што сме предпоследни на табела. Така да, знаете како, паралелно создавање фудбалери резултати некогаш не иде баш во посакуваниот правец, така да тука мора добро да избалансираме. Аха. Да имаме сигурно ќе треба да се зема 3-4 поискусни фудбалери, бидејќи самата борба за обстанок бара искуство. Така да ќе видиме, ќе направиме некој баланс, меѓутоа факт е дека ќе се промовираат млади фудбалери и дека ќе одиме на таа варијанта да од тешко создаваме. Во потешко дојде според вака играчки и тренерски гледано како предизвик. Што да очекуваме после 18 месеци некој втора лигаш да го внесеш во прва лига? Делуваш ко Марсело Бјелса? Не знам, ќе видиме. Значи, целта оваа сезона е секако обстанок. Так, број еден. Так. Бидеки се друго би било катастрофа, а другата потајна наша цел, која исто е нормално високо зацртана, таа е да го освоиме купот на Македонија и да пробаме наредната година да играме во Европа. Така да ќе има и дополнителни приходи за клубот и младите играчи можат и на европско тло да се промовираат. Ме интересира, преговорите си траева гладко, чисто, смерно, нормално. Немаше никаков проблем, да. Немаше никаков проблем. Знаете како, мене никогаш не ми биле финансиите у прв план. Што абсолютно. Се однесува до така проектот што го има тој тим, едноставно е предизвик за мене. Така да, како што кажа, ќе направиме анализа после 18 месеци, ќе видиме, да. Во кој праве ќе се одвиваат работите. Добро, има ли нешто што, освен што жалиш сега, како поранешен тренер на Вардар, што мислиш дека можеше нешто подобро да биде? Немаше среќа да играш во Европа, нели? Две години. И нешто, да кажеш некој момент од некој надпревар, нешто да ти остае многу као грешка, као кривица или да жалиш за нешто, дали, што не си направил некој потоп? Па вака, ајде да кажам последните две години. Жал ми е само што и многу надпревари со Шкендија игравме подобро, а не победивме. И така. Тоа ми е некоја мала грутка која ми тежи.
кога ќе ја земам последната година одигравме 2-2 и 0-0, 1-0 не победија за куп. Пред прошлата година имавме тие едни два инцидента кои морам да ги споменам, Шкендија каде што не победи. Да. И тоа ми е една грутка која, ете, така ја носам со себе, не успеавме Шкендија да добиеме, поготово тој надпревар на градски каде што по подолго време имаше повеќе од 2-3 комити, солидна посетеност за македонски услови, фудбал атомски. Така да тоа ми е, ете, така некоја си неостварена желба. Да, добро, меѓутоа, за волја на вистината, Васовски сепак освои титула. Морам да те прашам, пето коло, градски стадион, си ви играл многу надпревари и меѓународни репрезентации во Франкфурт, богата кариера. А јас по сиромашно прогласување на шампион немам видено. Сега си веќе бивши тренер на Вардар. Може ли од твоја гледна точка, кратко, значи ова не е према никого, меѓутоа да најтрофен клуб во Македонија, толку сиромашно да го прогласиш, јас немам видено. Па добро, може ли еден коментар на вистина жално, затоа што ние требаше да направиме и, ете да кажам, некои иницијативи, нас немаше ни не прогласат шампиони. Па тука се размрда некоја иницијатива од комити, се размрда кога грмна ти да луѓе, кажа. Да, од ете да ги Саша Чирич и сите други бивши фудбалери на Вардар и на своите Facebook статуси и, и преку иницијатива некако допреа најверојатно до челниците да ФФМ и да го прогласат Вардар шампион заслужено. Јас пак ќе кажам, да беше бод 2, да имаш уште не знам ќе беше преод да речеш да си игра мајсторка. Да, да си игра мајсторка ќе прифатевме, а вака со 10 бода требаше да биде навистина срамно тоа нешто да не се случи, меѓутоа ете се случи. Каков таков не прогласи за шампион? Така, дали е сиромашно, нека процени јавноста, ја мислам дека е, меѓутоа така. Тоа е што е. Добро. Многу бодови изгубени, Вардар можеше да биде трет, да речеме, во крајните моменти од надпреварите. Тоа е тоа неискуство кај младите играчи? Па има две работи. Прво тоа е да кажам неискуство. Добро. А втора работа е и недоволната физичка спремност, бидејќи, знаете како, од 80 до 90 минута, чим вие примате голови, фактички сте или неспремни или физичкото со менталното доаѓа во спојка, така да чим веќе физички губиш сила и не си сконцентриран, ние сите голови ги, како да кажам, ајде да не се изразам, глупави голови, едноставно ефтини голови, да. Каде што дали си даваме автогол, дали од корна, дали од прекин, дали некоја ситуација каде што е топката у наш посет, правиме некоја грешка, да. Така да сето тоа е база, тоа е фаза на развиток на екипата, млада релативно и, што кажав, недоволно физичка подготовка, бидејќи имавме само 7 дена припреми. Спремен ли е Васовски да кажам за тоа што сега уште толку ќе сакаат, може во новиот предизвик да те победат се, а знаат дека Академија Панде Фенерли предпоследна на табела, спремен ли си да одговориш на сите тие? Апсолутно сум спремен, иначе немаше да прифатам, така да... Знаете како... Колку имаат они мотивација, имаш и ти? Имам и јас да пробам нешто, па да не се разберам погрешно, значи Академија Пандев имаше одлични тренери. Так. И Александар Клајне и Југослав Тренчовски се одлични тренери. Они оставија трак, поготово Југослав Тренчовски кој го освои купот прошлата година и предпрошлата. Така да јас сум сега само тука малце да ги размрдам работите, да продолжиме по истиот пат. Во фудбалот никогаш не можете да предвидите. Сигурно и они стартувале со амбиции за горниот дел на табелата, меѓутоа и таа е млада екипа, и таа е во фаза на развој. Гледате, 2-3 негативни резултати, веќе си несигурен во себе, значи немаш самодоверба, така да мислам дека можам, имам сила да вратам самодовербата на оваа екипа и да ги вратам на победнички патеки. Ако не се лажам, ќе пробам да најдам тој линк. Некако мотивација да ти биде втора лига или прва лига Германија, мислам дека е втора лига, Фрајбург. На полусезона пред испаѓање, на крај на сезоната, влезе во прва лига. Така мислам дека беше приказната. Ќе побарам линкот и ќе ти најдам. Краток коментар за сите играчи од Александар Васовски, да се чујат сите. Одиме поред. Филип Илич. Филип Илич прераснува во солиден голман. Добро. Ова му е прва сезона каде што, ете да кажам, брани на високо ниво. Не е лесно да си голман на Вардар. Нормално, имаш и некој... Не е лесно, имаш и некои моменти каде што правеше грешки. Меѓутоа, знаете како, јас сум сведок во Германија еден Мануел Ноер, колку грешки имаше правено пред да стане тоа што е.
Така да, јас мислам дека има... Особено во Шалке. Особено во Шалке, за Шалке зборам, да, особено во Шалке, особено така Шалке. Да, пред него е добра перспектива, се надевам дека ќе продолжи таму, каде што, ајде да кажам, да, наследник и на Саши Илич, кој има блескава кариера. Да, да. Вториот голман, овде има Александар Илевски. Александар Илевски, значи, беше земен за втор голман во Вардар, имаше пех со повредите, иначе сигурно ќе добиеше шанса на некои надпревари, така да за него навистина, еве јас сум тренер, меѓутоа последните месец дена имаше носто проблеми со коленото, имам високо мислење и добро минато како голман, така да. Добро, одиме по ред, не знам по реден број сум ги наредил, па така ќе ги коментирам. Нема проблем. Анатолий Петечук. Петечук е дете кое потпиша договор со клубот прошла година. Има перспектива, значи игра по таа десна страна, да кажеме, и тактички е варијабилен, значи може да игра на повеќе позиции, така да, и тоа е изданок на Вардаровата школа. Добро. Каде беше порано ова дете? Андреј Стојчевски. Зошто не играше на тоа место порано? Пред Филтер Реджепи ми интересира. Добро, тоа дете сега скоро напуни 17 години. Значи, апсолутно е, како да кажам, Вардаров бисер. Огромен талент. Најголев впечаток. Да, јас, ние имавме одлична комуникација со тренерот на кадетите и на младинците Филип Ивановски. Значи, он ги води двете генерации. Так. Така да, јас ги следев сите скоро на превари, доколку бе во можност нормално да не играв му исто време. Така да ми остави силен впечаток, уште додека играше за кадети, па за младинци. Така да одлучивме, јас немам никаков проблем тоа дете да го ставам у прв тим. Одигра 4 надпревари, постигна еден гол, влезе во едно 2-3 100% шанси. Така, тоа дете може да биде комплетен фудбалер. Искрати еден тон топки. Да. И не се плаши во дуел игра и според мене на 17 години, као ретко кој фудбалер се однесува како да има веќе 100 утакмици во Македонската лига, барем според мене. Секоја му чест, одличен играч, од тоа барем ја што го видов во тие 4 надпревари. И секоја чест за тебе што ете, му даде шанса. И интересно ми беше што немаше буквално никаков страв во кај него. Па тоа е тоа, знаете како некој, едноставно, многу млади фудбалери првите надпревари се бараат себе си, знаете, да не трема, погрешам, да не погрешам, сепак е Вардар. Сите надпревари беа на телевизија. Да. Значи, ја и да тоа знам, е дополнителен притисок. Тоа е дополнителен притисок и товар, така да ова дете едноставно одигра како да, што каже ти, 100 надпревари има. Не знам, мене така ми делува и секоја му чест. Да. Беше уште еден бисер што викаш на Вардарова школа. Одиме понатаму, Велковски Виктор. Белговски Виктор се одигра стандардно добро. Ама се лизна да два пути со работнички. Да, имаше со работнички мала, ама меѓутоа знаете како, може би самата ситуација на Вардар, на некои фудбалери го поднесува добро, некои едноставно да, знаете како, не земал плата 2-3 месеци, не е тука со главата, па што ќе биде со клубов. Така да Виктор Белговски кога беше 100% со главата на натреварите, зборам со најдобрите, командант на одбраната, така тоа дете е исто Вардарово дете. Јас го ценам како играч и се надевам дека ќе продолжи во тој правец. Мартин Величковиќ, Радулович. На тоа почетокот... е изданок, да, изданок на Вардарова школа, солиден фудбалер, ете го повикаа во репрезентацијата на 19 години, мислам. Солидно дете, добра перспектива, ги одигра грото на надпреварите добро. Ајде да кажам дека сите тие млади деца нормално ќе ми се случи грешка на надпревар, некојаш и клучна грешка, каде што сме примале гол, меѓутоа јас тоа не го земам за зло, затоа што тоа е процес на развиток, поготово на таа штоперска позиција каде што ќе има грешки. Тоа е сигурно. Така. Георг Стојановски. Тоа е Логин. Исто, да, да, тоа дете исто е перспектива. Перспектива, значи беше најдобар стрелец крос сите Вардарови генерации. Да. Доби шанса, одигра така да кажам и може би малку променливо стравот, меѓутоа одигра добро и некој надпревари. Да. Така да тоа е дете има исто огромна перспектива. Се надевам дека ќе продолжи да се развива по истиот пат и дека сите тие што ги споменавте сакам еден ден да станат и репрезентативци, тоа е мојата жел. Дај Боже. Дарко Мицески. Не да разбориме капитен, да, меѓутоа, пак ете, беше тука и за репрезентацијата. Да. Колку Вардар дава, значи, да, за репрезентацијата, карактерно одличен фудбалер, секогаш моја продолжена десна рака на теренот, одлична комуникација. Јас сум со него 2,5 години заедно во Вардар, така да мислам дека, ја не се сеќам дека он има тренинг пропуштено. Браво. Си толку здрав организам, да не го урочам, толку квалитетно тренира, така да... Му посакувам се најдобро.
Одиме, број 10, Дејан Блажевски. Добро, Деки Блажевски е фудбалер кој со еден потез може да реши натпревар, не треба за него да се трошат зборови, така да тоа е фудбалер кој има остано огромна трага во Вардар. Апсолутно, апсолутно. Поготово тие моменти кога игравме во Европа, во Лига Европа, он даде перфектен гол со, како? Мислам дека беше со Зенит. Да. Така да. Да. Тоа е тоа. Добро. Матеј Цветановски. Мате Цветановски. Па добро, по мене може би ево тој офанзивниот дел. Добро. Најдобар фудбалер во прва македонска лига. Добро. Тоа дете растеше заедно, значи во последните 2,5 години со клубот и на минатата екипа каде што беше, ете да кажам, уз Аврамовски, уз Поп Златанов, Джемили Биши, малце не во сенка, него едноставно беше порастеретен. Оваа сезона прерасна во товар, што значи? Товар и максимално го искористи сите моменти. Мислам дека и прв стрелец на Вардар. Да имаше малку повеќе среќа во завршница, може би ќе беше прв стрелец во лига, затоа што на натпреварите имаше минимум по 200-300% шанси. Се развива добар фудбалер и се надевам дека ќе продолжи така. Во делот тие 100% шанси дури и сам си ги направи. Да. Со дриблинг, знае ди сфрли играч, јас би рекол, имам некоја офанзивна секојаш филозофија за фудбал. Може да биде дури изненадување на Европско првенство, доколку некој нели има таква визија, зборам од селекторски план, нели? Затоа што би имале два фудбалери кои може да ги извадат од копачки било кој играчи, од една страна Елмас, од друга страна нели Цветановски, така да, тоа е тоа. Добро, одиме понатаму, број 14, Бесер Гуджуфи. Гуджуфи е слично како Георг Стојановски, 2004 година, 16 годишно дете. Во сите генерации добар стрелец, носител на игра. Така да тоа дете исто перспективно од Вардарова школа, така да. Тоа е тоа. Ќе видиме, да. Ѓурковски Александар. Младо штоперче, ете да кажам јас. Ѓурковски, Величковиќ и Виктор Крстевски се деца кои мислам на еден или на два надпревари одигра и сите тројца од почеток. Слично како и на Величковиќ, младо штоперче се развива, има свој... Делуваа зрело во одредени моменти на надпреварите, што да. Е многу добро. Да, да, он доби повик и за U21. Доста солиден, модерен фудбалер, е брз, добар пас. Е сега за сите тројца, јас ќе кажам, треба полека да бидат уште малце кварно, фудбалски кварни, да појаки и дуел. Да. Не, да сакам да кажам, дуелите да им се... Да. Дуелите малку да им се појаки, јас и на тројцата исто сум им кажал, бидејќи јас бев штопер лично. Да, така да има таа еден сегмент кој што мора да поправи, тоа е нивната агресивност, нивната енергија. Меѓутоа, јас мислам дека тоа ќе се попрои со тек на времето. Број 19 е Фичо Петковски. Фичо Петковски, што да кажам, едноставно втора фудбалска младост во Вардар. Да. Постигна неколку клучни голови, задржи многу тешки топки. Фудбалер кој доста ни помогна овие тешки моменти, капа доле за Филип Петковски. Така да, како да кажам, ете се, како што се издрев на почеток, втора фудбалска младост. Да. Добро, број 20, фудбалерот кој мене доста ми изненади по десно, ја не знам што прелу борец, каде играл и како играл, меѓутоа е Стефан Лазаревиќ. Апсолутно, да, меѓу по-добрите фудбалери оваа полусезона. Баш без, по мене... Без очекувања, ме направи од ова што го прикажа оваа полусезона, секоја му чест. На таа позиција, значи по мене, меѓу подобрите фудбалери во Македонија, енергичен, полека созреа, јас сум изненаден, меѓутоа јас не го познав доволно пред тоа. Буквално извади многу извади многу од него ти. Вака гледано тоа на терен да ги да земе човек да го прати само него и колку истрча. Колку истрча, колку е агресивен, колку работи во два правци, интелигентен, ете полека, знаете како созрева и он. Да, така да. Да, браво. Тоа дете јас не сум го познавал многу порано, меѓутоа сега по мене е меѓу подобрите фудбалери на Вардар. Одиме понатаму, Ерен Парталко. Добро, Ерен дојде 10-тина дена пред првенство и на самите тренинзи не убеди цел стручен штаб дека заслужува шанса да го ангажираме. Добра. Он чак и почна некои надпревари, по мене има добар потенцијал, лева нога, знаете, тие левоноги фудбалери се секогаш незгодни. Секогаш незгодни барани, така да тоа дете има стварно добра број 22 Давид Велковски. Искрено повеќе очекував од него.
Значи, он прошлата година беше и чак и одигра и на тој, да кажам, појак вардар, одигра и повеќе над превари. План ми беше оваа година да ми биде еден од носителите, иако е млад, меѓутоа... Не е исто, не, со посилен да, вардар и, не и со послаб да, вардар. Да, да го носиш теретот на противмест на вардар, така да има перспектива, меѓутоа во моите очи некако... Так, треба уште да ту видиш. Треба уште да, да, да. Добро, број 24, Јовче. А Јовче Попзлатанов, по сите параметри, мотор, така, по сите така, параметри, значи меѓу подобрите фудбалери, истрчани километри од земени топки. Ние се шалевме златниот ноември за него, бидејќи на секој најпрво даваше голо и чак и два. Така да фудбалер кој секој тренер работник, голем работник. Да, секој тренер да го посака. Така да му посакувам се најдобро, на вистина е фудбалер кој мене му воодушевува. Број 34, Виктор Крстевски. И како што кажав и за Ѓурковски, и за Величковиќ, така и за Виктор Крстевски, доста солиден впечаток ми остави последните надпревари. Добро. Значи, он има добра доза на агресивност, лева нога штопер, доста барани играчи, се развива. Ја мислам дека тоа дете може далеко да стигне. Добро, 44, Мартин Мирчевски. Мартин Мирчевски, читав негде Атомската мравка го икат. Да, браво. Така да, фудбалер кој, интересен фудбалер, голгетер, знае да задржи топка, знае да игра на повеќе позиции. Тоа едно ниско тежиште има, да. Тешко и да го бутнат. Мислам, тој фудбалер е... Можат у дуел, па знае да ги намести. Јаки нозе, тој фудбалер, јас сакав да го ангажирам и прошлата година, меѓутоа ете склоп на околности, така да се успеавме, ете, се промовира во солиден фудбалер на Вардар, стандарден. Број 48, Фито Реджепи. Па исто како Давид Велковски, ќе оставам во истата група фудбалери каде што ме да. Малку ме разочара, повеќе очекував. Така да, тоа е тоа. Број 50, Мики Петрович. Мики Петрович е како виното. Што маце повозрасен јас. Јас Мики Петрович, нормално фудбалска Македонија е мала, го знаев како фудбалер на работнички, потоа беше устранство. Сега првпат имам можност да работам со него. Апсолутно перфектен играч. Професионалец. Збор не му се слуша на тренинг, работи максимално, тоа е, значи, тако фудбалер како... Број 2 него... изненадување за мене на терен, во поедини надпревари е токму он, затоа што немав некои посебни очекувања како за Лазаревич и за Мики Петрович, знаејќи дека години веќе има стаж у прва лига играно и така натаму, не знаев тоа како ќе се одвива кај него како мотивација и... Добро, со многу солидно, многу коректно. Мики Петрович, значи го користевме на две позиции. Лево одигра супер и во средина кој во средина одигра уште подобро. Така да, тој е поливалентен фудбалер. Да. Како што кажав, огромен професионалец, тактички многу интелигентен, значи секоја ситуација знае да процени, многу даде тон на екипата, поготоа да. Кога последните натпреварени беше Мицески со коронавирус, да, со коронавирус, да. Така да многу остави многу солиден впечаток во Вардар. Добро, 77, Марко Мартинага. Солиден фудбалер. Значи, така, тие леви бекови се сегде барани. Одигра... Сегаш сме дефицит. Дефицит, одигра солидно. Немаше среќа да постигне гол, иако имаше многу шанси. Исто поливалентен, играше и како лев штопер кај мене, така да, добар потенцијал. И Боки Најденов, 88. Боки Најденов. Тие надпревари што ги одигра. Ги одигра супер. Втора фудбалска младост у Вардар пак. Колку му требаше на Вардар, толку и Вардар му требаше на Боки, ја би рекол. Да. Боки Најденов сите надпревари. За жал, има некоја си, да не се одразам, лошо склоност на повреди. Така да, може би, имал некоја недолечена повреда. Меѓутоа, сите надпревари што ги одигра со главата, која беше 100%, без никакви проблеми со повредите, ги одигра перфектно. Слично како Мицевски, он е, по мене, топ фудбалер, каде што може да игра каде сака во Македонија, па чак и во странство. Шкета што не влезе шансата со работнички на крај. Да, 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 да. Добро, и остана на крај Бразилецот, ако не се лажам, Чарлестон, да го искоментираме. Па да го искоментираме, затоа што и он беше дел од овакво. Нормално. Одигра солидно, имаше се пех да постигне автогол. Со Пелистер. Со Пелистер, меѓутоа тоа е. Тоа е состојен дел на фудбалот, па ќе кажам тие лево ноги штопери се многу барани, така да. Добро. Ќе видиме тоа. Како ќе биде, кој ќе обстане, како ќе обстане. Меѓутоа тоа беше една генерална слика оваа година, како го крпеше тимот, еден твој краток коментар за сите фудбалери, дури и во критиките
си добар, можам да кажам, благ, не сакаш да повредиш. Па, навистина нема што да се критикува. Тоа што го кажувам, секој фудбалер си има свој мани. Така, секој фудбалер е сега, сето ова кога знаете, треба да ги одберете правите 11, во право време, во добра форма. Абсолютно. Да, да им ги искористите јаките страни. И тоа, па ќе кажам, целиот стручен штаб на Вардар го правеше добро. Така. Ова полусезона. Какви ќе бидат емоциите кога ќе дојде да си игра Академија Пандев, тренер Александар Васовски против Вардар? Не ми сакам да... Па, па ќе те прашам пред утакмица, јас се како? Јас сум професионалец. Јас Вардар го сакам без разлика на се. Меѓутоа, кога сте во друг тим, нормално сакате да победите. Нормално, да, добро. Знам, меѓутоа, нели, сепак нема да биде лесно и се едно што се вика. Нема, не. Јас немам играно против Вардар никако играч. Значи, јас, уствари, мислам дека со цементари имам играно против Вардар, меѓутоа тоа е. Да. Добро, емоциите се чудна работа со спортот, со фудбалот поврзани. А колку Академија Пандев сега може да биде, како да кажам, неоткошна даска за тебе? Тежнееш повеќе тука си како тренер или те влече нешто на страна во тренерскиот занает, како фудбалер или кога сака да направи кариера? Те тежне нешто и тренерски да се докажеш на страна? Па ме тежне на страна. Ме тежне на страна, меѓутоа некако периодов со коронавирусот, со, со цела оваа ситуација, сепак јас сум исто фамилиарен човек. Так. Децата сега ми се во години кај што им треба родител кој е близко до нив, Струмица е сад време од Скопје, секогаш сум достапен. Да, така да одлучив овие 6 месеца и се надевам 18 месеци да бидам тука во Македонија. Имав понуди од странство, поготово од Кипар, од Албанија имав контакти со многу и спортски директори и се одлучив да останам. Врз база на тоа што ви го кажам. Меѓутоа, јас сум отворен и нормално, доколку и така сум договорен со клубот, јуни, доколку ми дојде некоја примамлива понуда од странство, да можам да заминам. Добро. А веројатно да играше Европа, понудите ќе беа уште посилни, би рекол јас. Па не сигурно, ли? Сигурно. Така да, мене ми е најмногу жал тоа што не игравме Европа. Две години поред. Значи, прошлата и предпрошлата исто не добивме лиценца. Тоа се по мене испуштени, иш да не милиони по евра. Од финансиска гледна точка. Финансиска гледна точка, да. Меѓутоа, тоа на некој начин е и штета на кариерата и на фудбалерите, меѓутоа и на вас како тренери, да. И стручен штаб, нели? Да. Мора да се навратиме на тие проблеми на Вардар, затоа што и сите ќе очекуваат да поразговараме. 2021 е, да се надеваме дека ќе се реши побрзо тој процес и проблем. Меѓутоа, што се разговара во Соблекувална кога? Во тој случај, те прашав и тогаш, првиот пат кога беше гостин во полн погодок, многу проблеми, а сепак играте фудбал, се надпреварувате, бевте шампиони. Што можеш да, од каде можеш да исцрпиш таа мотивација како фудбалери? Па ја не викам дека беше лесно. 10, 15 000 евра, не знам, лупетам сега цифри, нели? Меѓутоа треба да излезе на терен да победи. Сите не се надевавме и живеевме со тоа надеж дека клубот ќе се среди. И тоа беше нешто што можеби не водеше напред. Да знаевме ние дека 2,5 години еве. Сега да знаеме дека наредни 2,5 години Вардар нема да се среди, никој нема да се нафати да биде дел од тоа, бидејќи знаете како, може да биде место две острици. Плюс друга работа што младите фудбалери не се толку можеби финансиски засегнати за да едноставно тој сака да биде првотимец на Вардар, да се промовира себе си. И од друга страна, ете, добивавме гаранција дека ќе се среди ситуацијата, добивавме од самиот собственик, така да... Тоа е моментот кој сите веројатно и сака да го слушнат. Гаранција, директно од собственикот? Па директно кон играчите, кон клубот, кон тебе, да, кон да. Кого? Кон кого збораш со собственикот, слушајте, ќе се среди. Па директорите има со него комуникација. Комуникација и директорите вас ви пренесува. Да. Јас исто разговарав со Сергеј, он вика, нормално имам сега потешкоти, ми треба уште малку и сите живеевме со тоа дека ќе се среди, знаете. Меѓутоа, ете, кога не се среди две години поред сите, знаете како, мене ме чуди само што малку требаше. Многу малку. Прошлата година со тој тим, значи само да се плати долгот кој ете беше мислам 2 милиони тогаш. Јас гарантирам дека ние во Европа ќе одигравме супер утакмици и ќе го надополниме остатокот што треба да за да дојде салдо нула. Ја бев сигурен во тоа, меѓутоа тоа не се случи. За жал. Уште не знам, јас едно само ќе кажам.
Може би требаше Македонија како земја, може би требаше. Добро, да слободно. Помогне во таа ситуација, како што помогна Србија за Партизан, кој беше исто во проблеми, како што помогна за Звезда. Да, Сергеј е главниот кој требаше тоа да го исплати, меѓутоа Македонија мораше да најде механизми, било какви, а има на располагање и правни секакви, да му помогне на Вардар, затоа што парите беа тука. Парите ги зема Силекс, наместо да ги земе Вардар. Е, тоа е тоа што по мене беше грешно. Да, да не се сватам погрешно, Сергеј е тој кој требаше да го реши, меѓутоа можеше така, Македонија да помогне. Генерализираме дека он е главниот проблем, затоа што он треба да ги даде парите и сите елудираме Сергеј е крив. Океј. Меѓутоа, кога спомна веќе ваков момент на решавање, дека има решение, има, се сложувам со тебе, не Македонија, не град Скопје, можеше да се најде механизам, меѓутоа премногу политика, веројатно. Најверојатно. Најверојатно е тоа. Не сакам нели да те навлекувам тебе. Не, може би има нешто ние што не знаеме. Да, апсолутно. Ја ќе кажам, значи нема ќе се побунеле Шкупи и Шкендија. Да, окей. Вардар тоа ќе се го избалансираше да го врати долгот према некого кој ќе помогне. Дали е град Скопје, дали Пуик. Ја кажам, ние испуштавме пари. Значи, ние испуштавме 1,5 милиони, кој ќе се намалеше долгот 2 години поред и ќе беше сега клубот функционален. А федерацијата можеше ли да помогне во случај? Па не знам. Вака гледано сега. Правно... Они се, и они се засегнати, затоа што ова е најтрофеен клуб, нели? Ако имале сенс, може ли и тие со град Скопје? Значи, можеле. Можело да се јас, најде? Колку што знам, јас ја не зазимам никаква страна. Да, абсолютно. Федерацијата мислам дека дала чак и некоја дали гаранција, дали не знам, не ме држете за збор, не знам. Не сум 100% упатен, меѓутоа ете не се најде. А можеше, можеше федерацијата уште повеќе да помогне за се тоа. Меѓутоа имам уште еден проблем сега, Вардар е се уште во долгови и не само лиценца, него УЕФА сега ќе побара нели дали е исплатено све на играчите и така натаму. Куртули Вардар еднаш, два пати што се вика од блокада, од сето тоа. Што може да се случи? Какви казни го може пази, да го пази, сега веќе лиценцата не е ни толку битна, колку што е битно обстанокот на клубот. Значи, Вардар мора да се најде решение да функционира. Значи, се работи за најголемиот спортски бренд. Значи, разговараме за Вардар кој бил шампион на бивша Југославија, кој играл групна фаза на Лига Европа, кој преку кој многу фудбалери се промовирале и во Европа и во таа бивша Југословенска лига. Така да, па ќе кажам, мојот апел беше уште пред месец дена. Ќе дојде како утре декември, еве сега дојде јануари, каде што ако Вардар пак не стартува со припремите на време, и ако па ќе ризикува да изгуби пола од оваа екипа, мислам дека веќе ќе нема спас. Знаеш зашто те прашав ова? Затоа што УЕФА, ЕХФ, ќе се вратам на ракометниот клуб. Просто информација пред некои 2 недели, дека ЕХФ прашува кој е во Вардар 1961. Дека има таму еден правен механизам, дека не можеш ти да бидеш носител на тие 2 европски титули и дека сега на РК Вардар се во подзакана да се поништат тие. Па утре ќе дојде УЕФА, нели? Ќе каже кој си ти ФК Вардар ако нешто се смени, нели? Дали статуси... Ете така. Дали е можда подобро да ја прифатиме реалноста, да прогласиме банкрот и да почнеме од 4-та лига, и да остане Вардар, машки, како Ренджерс сценарио, да речеме, отколку да ризикува цела онаа позадина која е ФК Вардар, да отиде баш низ Вардар. Знаеш како, јас бев тогаш во Германија уште играв, јас бев против тоа Вардар се фузира со Мировци. Так. И уште кажувам дека тоа е катастрофална грешка. Исто политиката замеша прсти, тоаш изгуби го огромен дел на симпатиите Вардар, пушти го, како што кажете, втора лига, ќе си се немаше екипира, ништо страшно ни срамно. Не е страшно ни срамно, а сега 4-та лига, тоа би бил удар, затоа што каде се тука фудбалерите и што биле, значи фактички вие ги отпишувате сите долгови. Апсолутно. Заработените пари како ќе си ги земат, значи ќе има огромно незадоволство. Има, мора да се исплати. А ако прогласат банкрот затоа што еве да речеме некој спортист банкротира и е должен, и тебе ти налага дека ти, ако си прогласил банкрот, мораш, ти мораш долговите да ги исплатиш. Па тогаш нека си исплатат, нека си остане проулигаш. Апсолутно. Тоа би било најдобро овакво, меѓутоа, ако тоа мора, так, не знам што да кажам, би било жално.
Па да, еве, гледајќи го Ренџерс како идеше од година во година, цело време и сега... 50 кандидат за шампион. Не само шампион, нема пораз 30 кусор над превари Стивен Джерард. Добро, излез, веројатно, нема за сега, затоа што нема такви најави, премногу политика има, меѓутоа толку ли е тешко да се води и финансира клуб? Или е толку лесно кој е, или е лесно кој имаш средства и пари? Кој имаш средства и пари е лесно. Вака кој ќе на пример зависиш само од себе, кога мораш да живееш од продажба на фудбалери, кога немаш однапред одреден буџет, е навистина тешко. Затоа што Македонија немаш ТВ права, немаш гледачи, немаш хендикепирани. Значи ние треба клубовите да живеат само од продажба на фудбалери. Секоја чест за работнички за Ренова, кои со години обстојуваат, да не испуштам се некој клуб. Да. Меѓутоа, Македонија, поготоа некој клуб како Вардар, кој ете живее, знаете како Вардар, јас бев и 5 години фудбалер и 7 години тренер, првите 3-4 години сам со некој беше перфектно. Тоа моје време како фудбалер, па имаше турбуленции, знаете како, Боро, Брацо, како не, да, прости. Значи, да. В тоа време турбуленци, никогаш мир, после јас кој отидов за Германија, се откажа Трифун, па беше па клубот хаос. И секогаш го следи Вардар нешто. И го следи некој си немир. Јас посакувам клубот да функционира нормално, со некој нормален буџет 500-600 илјади, каде што да сега... Терам. И терај, со нека расте после, може ќе го земе некој собственик кој 20 години ќе го финансирае Попе, колку е работнички. Да, да. Земете, да. Се може Попе го кажа. Да, фу, нема. Меѓутоа сакам да кажам колку време е работнички. Па да. Некако функционира. Да. Продава играчите 800.000 Тошевски, пред тоа Дарко Велковски. Така, може да, и Вардар. Да, може, апсолутно дека може. Факт е дека стои тоа моето или на повеќе луѓе во јавноста Вардар пати од управите и некако така делува дека е. Сеја колко е тоа точно или неточно, нека суди јавноста. Да. Одиме понатаму. На страна, спомнавме, те влечете, тежне. Меѓутоа, амбиција, кога ќе дојде тоа селектор у 27? Па тоа дојде паралелно со успесите. Паралелно со успесите. Да. Јас, нормално, тоа е врвот на една тренерска кариера, да си селектор на својата земја. Така да, нормално, јас имам желбан еден ден да станам. Така да... Па добро, веќе во кулари, у фудбалски муабет и влагаш од такви причи. Јас сум слушнал од повеќе места дека ќе биде добар селектор, ќе видиме кога. Меѓутоа, дај Боже да бидеш селектор и да бидеш успешен. Меѓутоа, се збори веќе дека имаш такви предиспозиции со оглед на тоа дека, еве, од Вардар 2 години една шампион, па од ништо, остануваш, покажа цврст карактер како тренер. Па јас сум го осетил тоа како фудбалер, што значи да играш за Македонија. Значи не пренесуваш искуството. Да, зборам, репрезентацијата е нешто свето. Користам оваа прилика да честитам нормално пласманот на Европско првенство. Так. Сите не напреја горди. Така да, се надевам дека, како што кажа, еден ден, тој да биде ден кога јас ќе бидам стварно созрен да водам македонска фудбалска репрезентација. Браво. Меѓутоа, верувам дека не брзаш затоа што чекор по чекор. Така, некако беше и у ФК Вардар. Верувам дека и тоа ќе си дојде. Јас спомни и репрезентацијата. Секој ви те прашав што очекуваш веќе. Направивме историски успех. Пласман на големо надпреварување. Европско првенство. Имаме ли шанси да ја поминеме групата? Па, сеја, теоретски... Теоретски вака да. Да. И се надеваме тешко. Реално сите потајно, меѓутоа... Јас мислам дека ќе биде тешко. Добро. Меѓутоа, може би ова екипа покажа дека може да игра со секого. Добро. Така да имаме шанси. Украина не е репрезентација од која треба да се плашиме. Со Украина може да се надигруваме. Холандија и Австрија се репрезентација каде што реално се фаворити против нас. Меѓутоа, они треба да се поклопат коцките, да имаат лош ден, ние да имаме супер ден, па некако да пробаме да извадиме добар резултат. Сметаш дека со Украина можеме исто да се носиме? Па Шевченко три... направи добра работа со репрезентацијата. Знам, и од сите три репрезентации со Украина ми е некако најреално дека може да, па и чак и да победиме. Да, така? Они да, немаат фудбалери од светска класа. А нимаме почнуваме фудбал... со 0-0, да му се 0-0, сневи. Европско првенство, знаете како. И они немаат некој искуство, да. И... Они ќе бидат чак под притисок дека мора да победат Македонија. Така тука гледам шансата за нас. Добро.
фудбалер кој ти остави репрезентацијава најголем впечаток. Значи, го одвоиме Гранде, затоа што Гранде не однесе и со голот. Да, да, да. Не го збориме од овие другиве фудбалери. После Гранде сите викаат што и како понатака, како наследник, како капитен, кого гледаш? Ме интересира твоето мислење. Па добро, јас се воодушевив последните два надпревари од Адеми. Едноставно фудбалер кој таков таква енергија, таков ритам може да донесе на утакмицата. World class player. Да, да, све како што кажа и у Динамо, само не во репрезентација, така да тој е фудбалер кој ете не е ни многу стар, не знам, се 28-29 години. Во најните 3-4 години сигурно ќе биде лидер. Браво. Тука ќе се надоврзам, имаме, значи Елма се развива. Се да не испуштам Алиовски, да, Стефан Ристовски, тие се фудбалери кои доста ги ценам од браната, исто не е лоша, така да Адеми мислам дека може да биде тој мотор кој ќе биде носител на играта у наредните години. Го делам истото мислење дека природно е капитенската лента кога би се пензионирал Пандев да му се даде на Адеми, гледано вака. А сега јас сум само да ја коментирам, не сум ни тренер ни селектор, меѓутоа некако така се наметнуваат работите затоа што ми се чини дека се врати појако од суспензијата што беше пред да му биде суспензијата и во очекување на голем трансфер, затоа што Динамо загуби пари на него, затоа што нели имаше, ако не се лажам, Арсенал беше заинтересиран за него, меѓутоа се случи таа суспензија и афера, нели? Да. И се врати многу посилен секоја често. Камо да имаме повеќе такви фудбалери. Пази, ова има што во оваа репрезентација и U21 е солидна. Абсолютно. Така да, одлична работа прати Ангеловски и Милевски. Добар е тој тајминг на пренесување на репрезентативците од U21 во А. Така да, ќе најдоде други фудбалери. Исто и U21 има солидни, така да мислам дека долгорочно гледано Македонија има солидна репрезентација. Прави ли Васовски план на предсезона и сеја полусезона, колку бодови треба да усвојат преварите? Има ли таква анализа кај тебе? Па, овие две години во Вардар немавме. Добра. Меѓутоа, знаеш, јас не сакам да си поставам притисок на фудбалерите. Јас си правам за себе план. Зборам за себе. Да, за себе си правиме ние план. Сакаме, например, да заеме, не знам, 45 бода. Да. Толку такмици ги калкулираме што како. Меѓутоа, не го представам тоа на фудбалерите, затоа што може ќе осетјаат еден вид притисок. Така јас ги целите се нормално. Јас каде и да се нафатам да работам, целта највисоко ја поставам. Значи, ако сега е невозможно меѓутоа до година, здраве Боже, ако останам во Академија Пандев, да, мојата цел ќе биде и нескриена дека ќе биде титула. Апсолутно. Така да, си ја поставаме се колку е таа реална, колку е достапна, ќе се процени со тек на време. Добро, ме интересира фудбал како фудбал. Секоја година збориме дека вака. Првен ќе збориме за ова, па ќе се надоврземе. Ме интересира зошто клубовите имаат таков пат кога ќе играат во Европа. Значи, дојде Ренова, изигра една утакмица, гледаме што се случува. Силекс исто така. Шкупи не сакам да го коментирам затоа што одигра слабо. Сите игра епизодна улога. Што се случува тука? Па тоа ти е емоционален крах, ја би рекол. Затоа што ти првин и физички крах, меѓутоа повеќе емоционален. Добро. Затоа што ти физички стартуваш порано од сите екипи. Добро. Порано достигаш форма, играш јаки утакмици и кога сите, значи ти кога очекуваш, значи испаѓаш, шкупи испаѓа, да, испаѓа од европска екипа, нормално доаѓаш, јас истото сум го сетил како фудбалер на Вардар. Ни играме перфектни утакмици со ЦСКА, доаѓаш, некош сега било кој клуб ќе земам со да, тиквеш играш. Да. Немаш твоето ниво на мотивација е ниско, секој сака Вардар да го победи, така да тоа е тој емоционален крах кој го доживува секоја екипа која испаѓа од Европа. Така е те се случи, како што кажа ти, Ренова по мене меѓу првите 4-5 екипи, Шкупи да не зборам. Тоа е тој проблем кој со години наназад, не само оваа година, се рефлектира во македонски фудбал. Меѓутоа, никако да ја зајакнеме лигата, зборам надпреварувачки. Зошто? Затоа што еден фудбалер се одвојува, одма заминува. Првата прилика што ќе ја види за странство, никако не успеаме да задржиме. Ако задржиме квалитетни фудбалери, ќе задржиме и некаков квалитет на лигата. А каде е тука тој проблем? Верувај ми, јас... И ти си бил фудбалер, нели? Да.
Прв и основен проблем у македонски фудбал е инфраструктурата. Зборам, немаме терени за тренинг. Сега зборам генерално, не зборам само Вардар или за услови. Збориме за услови, јас перфектно те разбирам. Да, значи услови на тренинг, дигмати за млади категории, тука малце ни фали. А дека има таленти, еве видите само оваа година, колку млади фудбалери продефилира Вардар, Работнички, значи Лука Станковски, Диме Тодоровски, Академија Пандев, Шкендија, 16 годишно дете, како си каже што даде гол. Елези, да, најбитно. Сакам да ви кажам, има млади играчи. Добро е што почна нашите надпревари се даваат на телевизија и тоа е доста. Е, има таленти. Има таленти. Исти се условите. Исти се условите. Условите да се подобрат треба за работа со млади категории и со првте ми мислам дека уште повеќе оваа лига ќе исфрла на површина млади фудбалери. Имаме недостаток на скаутинг. Шпанија U21 кога беше, морам да ти открием еден момент, имаше еден во новинарската ложа снима, запишува, дојде полувреме. Се симна доле, се врати после горе, тетратката ја нема. Значи сите моменти веројатно ги запишува овој добар, овој слаб или ова треба. Веројатно беше асистент на селекторот на U21. Знаеш како се гледа на некој ако седне на трибина, на пример кај нас се гледа со презир, мисла дека само дошол да гледа фудбал. Ме разбираш, меѓутоа скаутингот фали ли кај нас, да речам? Па добро, нема тој сигурно ништо. Е член на стручниот штаб. Абсолютно. Да. Да. А скаутингот дека фали. Да, мислам дека фали, да. Затоа што не е само скаутинг реално, меѓутоа е важен дел за подигнување на квалитет на фудбалот, затоа што абсолютно. Скаутингот ќе може да направи добра анализа за играчи. Сега веќе мислам дека сите клубови имаат еден програм. Добро. Кој ти дава на тасна се. Значи ти ја дава на тасна анализирана својата утакмица на противникот, така да ти е инстат скаут се вика, мислам да, тоа не ни кошта да, некоја сума за да, да. За да се за секој клуб треба да, да, да. Така да треба да се дигне на поголемо ниво, треба секој екипа по мене да има скаут и за млади таленти да открива по цела Македонија, па и Јужна Србија или било каде. Абсолютно. Така да меѓутоа тоа за тоа треба и финанси, за тоа треба и средства. Ние во овој момент мислам дека не може клубовите тоа да си го дозволат. Можда можеме, можда некој не сака реално. Е, не за сега делува дека не можат клубовите да не може да поднеса тако финансиски товар, се сложува. Епа видете сега, некој фудбалер млад, добра, да се роди, еве да кажам Македонија, ќе го земе Вардар, Шкендија, Работнички. А ако се роди у Јужна Србија, тој дел каде што сме достапни, еве на 50 километри, тој ќе иде у Звезда и Партизан. Дефинитивно. Така да ние сме ограничени тука Македонија и па ќе кажам да се треба сите екипи да вложат во работа со млади категории. Апсолутно да вложат и повеќе од тоа што е досега за да се продуцираат повеќе фудбалери. И по-добро е да ставиш млад македонски фудбалер 17-18 години, него некој непроверен странец, србин или не знам, да не наврем некој, кај што нема да добиеш. Европско првенство се пласиравме. Треба ли да биде потврда и мотив за фудбалерите дека можеме да играме на светско? Со оглед на групата? Па, нема, веќе е ракавицата фрлена. Фрлена. Па нема, тоа е затоа групата е тешка, меѓутоа збориме сега за квалификации да видиме кај сме, да, така? Да, да, да. Значи, овие, да, ќе биде секоја чест, Лига нации полесниот пат, да, се пласиравме, меѓутоа веројатно можеби и требаше да се случи ова Лига нации да име дека не треба од никого да се плашиме, да, веројатно. Да, да, да. Па затоа се квалификациите, да пробаме се квалификуваме. Апсолутно, апсолутно. Добро, ќе привршуваме полека, ќе те прашам уште некое прашање околу новиот предизвик кој се вика Академија Пандев, колку возбуда има кај тебе сега, нели 8 јануар ќе биде прва прозивка, па. Па добро, секоја промена. Навикнување со играчи треба. Биде, да. Па затоа како што кажав, тоа е предизвик за мене. Јас сум релативно млад тренер, значи да, веќе 2 години сум, така да ќе видам, можам да се носам со секој предизвик, така да се радувам на предизвикот и очекувам таа мала возбуда после првиот состанок со фудбалерите да исчезне и после да се сконцентрирам само за работата. Добро, а што сакав да те прашам? Зборам околу тактиката. Има некои скриени моменти? Колку пати играше со Академија Пандев низ кариерата? 4, 5, 6, може и за куп, едно десетина, пати, да, десетина пати. Веќе може да имаш и некоја слика ќе прави, како оди тоа тренерски? Тактика да се прави според играчите, според противник, или Васовски ќе проба да наметне шампионски менталитет?
како што беше ова со Вардар? Па тактиката, значи јас еве во последната година играв една тактика која претоа не сум ја. Зборуваме од фудбалски аспект, така со три играчи позади. Да. Така да тоа ми е некако нај уиграно, најпродуктивно. Не знам дали таа тактика ќе ја играм со Академија Пандев, како што кажа ти, треба да ги видам играчите, да ги проценам, да си направам слика за нив. Јас повеќето ги знам затоа што на дел сум им бил тренер, Бојан Димовски, Диме Димов, Виктор Серафимов, така да ќе видиме. Во поглед на засилувањата? Па сигурно се разговара со повеќе фудбалери, ќе има на тие места каде што сме дефицитарни да се пополниме и мислам дека оваа екипа без проблем ќе обезбеди обстанок. Што значи припремите ќе бидат пеколни? Или? Ќе бидат нормални. Ќе бидат нормални, да, јас. Па види, не знаеме дали ќе бидат нормални. Ти испушти едни припреми со Вардар, така да. Не, ќе бидат, знаете како, да, ќе ја не сум оној тренер кој сега ќе ги убијам играчите, знаете. Јас сакам да тренирам тоа што го играм цело време. Колку пати те убивале како фудбалер? Па да, порано беше тие, сега затоа и носиме GPS-и, не може да мрдне. Јуто затоа сега се носат тие GPS-и, каде што ти кажува фудбалерот колку е уморен, колку треба да го оптеретиш. Сега е веќе толку модернизирано што се тие на тацна, така да ќе видиме. Ај уште тоа, модернизирано и моментот кога ти толку немодернизирано време. Колкава е разликата? Има ли разлика? Еве да речеме да немало сега модерно време, сега да си тренер, истиот ли метод ќе го правеше како тренинг порано? Или да? Па знаете како, сега ова е докажано веќе. Сите екипи сега веќе не се мери кој колку истрчал, туку кој колку истрчал во висок ритам, кој колку шпринтови направил, така да веќе до таму, до тоа ниво стигнато да тие параметри кои порано важеа, сега не важат. Значи сега не е битно. Го земам пример Матеј Цветановски колку километри истрчал, туку колку истрчал во висок ритам, колку направил разлика над преварите. Така да тоа е се на тацна наука. Се изџвакано што се вели од порано, така наука, да. Како што кажа наука. Наука. Добро, ти посакувам многу успех во Академија Пандев. Се надевам дека пак ќе бидеш гостин во полн погодок и дека ќе разговараме за одбрана на купот, па се и шампионската титула. Се надеваме. Да, се надеваме. Фала ви на поканата. Почитувани гледачи, тоа беше Александар Васовски, полн погодок, 1 јануари. Се надевам дека ви се допадна емисијата и се гледаме ние повторно во следната емисија. Од морето уште малку, нели, следуваат божикните празници и одиме повторно со полна пареја. До тогаш, пријатно.